Добар ден, драги наши гледачи! Верувам дека сите ве наоѓам во добро здравје, расположени и го чекате нашиот нов рецепт на денот. Како и вообичаено на фреквенцијата на Алфа телевизија во истото време во секој работен ден. Како што ви ветив дека ќе продолжам со рецептите каде што имаме пиперки. Пиперките како едно од основните храни на македонците и како велат има една шега меѓу народот, велат дека македонци се пиперкарци. Значи, тоа си останало како некоја шега затоа што врти, заврти, за појадок пиперка, за ручек пиперка, за вечера пиперка, но само кога би знаеле колку многу е здрава таа пиперка, верувајте дека ретко кога би помислила и на некое месо. Ние имаме специјалитети, значи како макала, пинџури, пиперката се става во главните јадења, во тави, во потпршки, во манџи, во чорби, се пржи, значи имаме милион опции од нашите златни македонски пиперки. Денеска ќе ви направам пинџур со сирење, кисело млеко и пиперки. Тоа е нешто посебно што ќе ви се допадне. За овој специјалитет вас ќе ви бидат потребни 6 пиперки до 7 пиперки, полномеснати пиперки. Можете да направите комбинација благи и лути, можете црвени и зелени пиперки, едноставно како вас ви одговара. Понатаму, ќе ви треба половина канче или 250 грама овчо кисело млеко. Ќе ви треба 150 грама сирење, може кравјо, може овчо, можете и козјо сирење. Ако немате сирење, можете да ставите урда. Неколку чешниња лук, малку магданос, една лажичка мајонез, но и не морате. Малку сол, малку триена сол и маслиново масло. Пиперките претходно треба да бидат испечени и излупени. Со се дршка, со се семки. Ќе ви треба една каленица и еден толчник. Најпрви ќе го истолчеме лукот со малку сол. Така. Почнуваме со толчење. Да добиеме крем од толчениот лук и да го споиме со солта. Можете и младо лукче да ставите како сакате. Како замириса! Нели кога правите пинџури, цел дом ви мириса на лукче. Ете така, ова е готово. Сега почнувам со пиперките. Прво, ќе ги подсечам малку за полесно да се лупат, да се толчат. Пиперките можете да си ги ставите во рерна на хартија за печење и потоа во една најлон кеса да ги здушите, за да може полесно да ги излупите. Еве сега почнуваме со толчење. Така, и не мора од нив да направите што се вели павлака, туку
толку малку да се истријат пиперките. Некои во овој рецепт знаат и да ги цепкат пиперките рачно. Така, сега ќе ја ставам црвената пиперка. Верувајте дека и со урда ќе биде многу убава, затоа што урдата ќе даде така еден крема состав. Еве и црвената пиперка. И неа ќе ја истолчам. Неа баш ја ставам за да биде малку шарен пинџурот. Можете и од вечер да си ги испечете пиперките, додека гледате телевизија, во редната нека ви се пече, ќе ги ставите во најлон кеса наредниот ден, кога ќе се вратите, тоа ќе ви биде 5 минути работа. Некои ги ставаат во блендер за да им биде полесно, но вкусот не е тој. Вкусот е многу различен доколку пиперките ги ставите во блендер. Нема никогаш да го добиете овој традиционален вкус. Така. Знаете дека во пинџурчето се ставаат и семките. Еве уште овие две пиперки. Тие сега полесно ќе се истолчат, затоа што има сол кај лукот и солта исто така ќе ги омекне, ќе пуштат од нивната вода, што ја содржат. Сега следува убаво толчење на пиперките. Мојот омилен мирис. Сега ќе ставиме од сирењето ќе ставиме. Прво малку со вилушка ќе го издробам сирењето. Овде ќе имаше повеќе. Така. Јас ставив овчо сирење, затоа оно толку вака меко, масно сирење. Сега ќе го ставам сирењето кај пиперките и лукчето.
го ставам киселото млеко. Така. Сега ќе го ставам мајонезот. Малку само. Ете така, да добиеме убав еден така кисел каснели вкус. Ќе ставам малку триена сол. Тоа комплетно ќе му даде еден фантастичен мирис и вкус на пинџурот. Сега повеќе не користам толчник, туку со дрвена лажица се промешувам. Така. Ќе ставам пола Макдонос внатре, пола за одозгора, за декорација. Мешам, но ќе го ставам и маслиновото масло. Можете да ставите и обичен зејтин, што би се рекол секој ден што го користиме, но можете и 1 децилитар маслиново масло. И сега повторно промешуваме. Така. Мераци. Мислам дека е доволно и добро е. Само малку да зачистам со салфетката, како што сме толчеле. Ете така. И малку ке наросам ситно сечкан Макдонос. Значи, прекрасно нешто, прекрасно. Значи, што се ни е потребно да направиме ваков пинџур? 6-7 пиперки, може пола црвени, пола зелени, неколку чешниња лук, сол по вкус, пола канче кисело млеко, 250 грама, 150 грама сирење или урда, малку триена сол, 1 рака ситно сечкан Макдонос, 1 лажичка мајонез и 1 децилитар маслиново масло. Можете да го ставите во ладилникот половина час пред да го јадете. Соберете го семејството и на ручек. И ние се собираме сите заедно да го пробаме овој пинџур. Со вас се гледаме на трпезата. Драги мои, уживање во комплексот Етно село Тимчевски. Во моментот единствена музика што ја слушаме, тоа е музиката од сите овие птици надвор во дворот. Тоа е нешто прекрасно. Кажи, Цунче, колку е убаво. Тука сме си повторно со Цунче и со Кика и заедно со целиот тим вработените во комплексот Етно село Тимчевски, каде што вака, како се вели, како по зејтин се снимаат сите емисии Вкусот на традицијата. Ние сме тим кој што работиме веќе 14 години, ја снимаме емисијата Вкусот на традицијата. И сега да си го пробаме ова пинџурче. Сме заслужиле една пауза, така? Ова ни е пинџурот што го подготвивме. Леле, Цунче, ова има прстите да си ги излижеш. Така, послуживме со малку, нели? А ќе пробамо. Така, ќе пробамо, ќе пробамо, Цунче, ќе пробамо. Еве и малку лепче за сите.
ова цела лепиња од човека, ај вака да се тишиме на почеток. Повели, Кика, повели. И баш да ми кажеш... Немам време да се чекам, ја ќе пробам. Ајде. И баш да ми кажеш дали е толку убав како и твоите пинџури што се најубави на свет. Не да е убаво, него е преубаво. Вкус? Кажи, Цунџа. И знаеш што ми се допаѓа? Што се сервира ладен од фрижидер и тоа па посебно освежува. Гледаш, од нашиве пиперки што чуда може да се направа, така? Малко незгодно што мацкам, али многу е вкусно. Не. Ние да си мацкаме. Ние сме се оригинални. Како е убаво изгладен. Многу убаво. А, Цунче, знаеш како вика ти Кика? Кога имаш опција да одбереш каков човек треба да бидеш. Јас одбирам да бидам добар човек. Да не го паметам злото, да простувам, да ги паметам само добрите и убавите луѓе и нивните дела. И едноставно, кога ќе погрешам, да знам дека треба да кажам извини. На здравје. На здравје. Да сме живи и здрави. На здравје за вас, драги гледачи. Чекајте на во следната емисија Вкусот на традицијата со вакви преубави специјалитети. Направете го овој пинџур. Довидувања.